Загрижувачко е зголемувањето на дебелината во Македонија. Според СЗО во Македонија, бројот на дебели лица е зголемен за 113,29% во однос на 90-тите. Процентот на дебело население во Македонија во 1990 година бил 14,37%, а во 2022 година 30,65%. Која е причината за загрижувачки големиот број на дебели лица? Причината е модерниот начин на живот, се помалата физичка активност, недостатокот од сон, се поголемиот стрес кој е присутен веќе во сите возрасти. Кои се последиците од преголемата тежина и што треба да се превземе? Добро познато ни е дека сите, буквално сите органи, сите органски системи страдаат од преголемата телесна тежина и не само од преголемата телесна тежина, од нездравиот начин на живот. Тука се, например, нарушениот метаболизам на шекерот, маснотиите, од тежината страдаат зглобовите, срцето страда, така да нема орган кој што не е погоден од нездравиот начин на живот и од прекомерната телесна тежина. Јас би рекол дека би требало да се почне со едукација уште од најмали години, значи да не биде тоа наметливо, да не биде насила, меѓутоа да се прифати еден нов начин на живот, да се форсира физичка активност, се помалку да има седење пред компјутери на мобилни телефони, и да се форсира здравиот начин на исхрана. Покрај видливите симптоми на дебелината, постои и друга категорија. Кога веќе сме кај нездравиот начин на живот, убаво би било да спомнеме дека има една нова категорија која што спаѓа во обезни луѓе, односно тоа се луѓето кои што имаат обезден метаболизам, меѓутоа не изгледаат обезни. Тоа се луѓе кои што може да изгледаат нормално, односно имаат нормална телесна тежина, ама веќе имаат нарушен метаболизам поради лошиот начин на живот и веќе имаат ризик по здравјето. Податоците на Светската здравствена организација покажуваат дека стапките на дебелината двојно се зголемил во светот. Во моментов повеќе од 1 милијарда луѓе ширум светот се сметаат за дебели.